Значи, во однос на исплатата во законот, сакам да истакнам дека законот е јавно објавен две години веќе. И добро е, секој има пристап до интернет да може да го отвори, да го разгледа, да го прочита законот кој што е донесен во собранието. И има програма за финансирање на патната инфраструктура за проектот Коридор 8 и Коридор 10Д, која што има донесено влада, исто така објавена во Службен вестник. Во законот стои дека финансиските ресурси за спроведување на проектот се обезбедуваат од буџетот на Република Северна Македонија преку Министерството за транспорт и врски во форма на трансфер до јавното претпријатие за државни патишта. Практично ние првиот трансфер веќе го исплативме до јавното претпријатие за државни патишта, а согласно програмата, која што исто така има донесено владата и е објавена во Службен вестник, не е тајна и не е нешто што се крие, за да се создава некаква нервоза во јавноста, бидејќи и ова може да се отвори и да се провери. Така што средствата од 117 милиони евра или во износ од 7,2 милиарди денари, 7,254 еве поточно, се исплатени кон јавното претпријатие за државни патишта. Оттаму, проектното оделение, кое што е формирано во ЈПДП, работи во директен контакт и комуникација со компанијата Бехтел во реализација на останатите чекори и процедури согласно програмата, согласно договорот и согласно законот за Бехтел.